Анестезиологот во случајот со починатата родилка во Санте Плус ќе остане без работа. Раководството на клиниката му подготвува отказ, но се чека извештајот на комисијата која беше формирана да ги расчисти дилемите. Оттаму коментираат дека законот за здравствена заштита е јасен. Лекар за да врши дополнителна дејност мора да има договор меѓу здравствените установи. Анестезиологот имал само личен договор со болницата. И министерот за здравство ќе го чека извештајот на комисијата. До тогаш нема да го коментира случајот, но јасен е дека лекарот нема да биде поштеден само заради тоа што клинички кубори со анестезиолози. Тоа што има дефицит на лекари, значи не треба да се почитува законот. Комисијата се уште нема завршено со работата, со оглед на тоа што се чекаат уште некои испитувања да стигнат, но ве уверувам дека ќе се преземе се што треба, доколку треба, непосредно откако ќе ги добиеме сите информации за овој случај. 31-годишната родилка почина за време на породувањето со царски рез во приватната болница Санте. Незиното бебе преживеа, неговата здравствена состојба следат лекарите на детската клиника. Засега, освен за анестезиолозите, нема никакви информации околу одговорноста за останатите инволвирани во случајот. Детали нема ниту за причините за смртта на 15-годишното момче, кое почина за време на рутинска операција на колената. Лекарите се единствени во овој случај. Велат запазени биле сите можни протоколи. Според нив, клиничките симптоми укажуваат дека момчето починало од малигна хипертермија, дијагноза со која може би и за прв пат се соочува македонското јавно здравство. Дали се во право, ќе покаже обдукцијата.